Носител на орденот Свети Никола е фудбалскиот репрезентативец Бојан Миовски. Познати имињата и на добитниците на признанијата 19 декември. Општина Штип 13-ти пат по ред го чествува 19 декември, Свети Никола, денот на општината, патронот на Штип. Годинешни добитници на признанието 19 декември по повод патронот на општина Штип се КТМ Energy Solution, друштво со ограничена одговорност Штип, како општествено одговорна компанија. Потоа доктор Александар Митевски, хирург, територијалната противпожарна единица и одбојкарскиот клуб УГД Штип. Чествувањата почнуваат утре на 18 декември, а ќе продолжат и на 19 декември, ден Свети Никола. Програмата за чествувањата по повод празникот се заеднички со Македонската православна црква Брегалничка епархија. Традиционално, Општина Штип по повод празникот ќе реализира програма заедно со Македонската православна црква Брегалничка епархија во два дена, 18 и 19 декември, по повод празникот Свети Никола, со тоа што во среда на 18 започнуваме во 17 часот во соборниот храм Свети Никола со вечерна богослужба. Веднаш по неа е свечената академија на Општина Штип, на која што ќе бидат врачени признанијата и орденот Свети Никола. Носител годинава на орденот Свети Никола ќе биде нашиот фудбалски репрезентативец Бојан Миовски. Следниот ден, на ден Свети Никола, света утринска литургија во 8 часот во соборниот храм Свети Никола, а потоа во 11 часот започнува од храмот тргнува литија, овој пат кон улицата Ванчо Прке, односно еднонасочната улица, каде што ќе се одржи свеченоста, односно кршењето на празничниот колач. Признанијата и орденот се доделуваат согласно со одлуката на Советот на Општина Штип од 2009 година. Празникот е меѓу една од помасовните куќни слави, а Штип светецот го смета за свој заштитник. 19 декември е празник на градот.